Дизелот и бензините конечно благо поевтинија, но плинот никако да се спушти надолу откако драстично поскапе. Литар во моментов се продава во просек од 53 денари, што е речиси двојно повеќе од пред една година и е историски највисока цена досега. За разлика од другите горива, цената на плинот не е регулирана, па трговците ја формираат слободно. Експертите сметаат дека на владата ја одговараат дури и по високи цени, зашто на тој начин прибира повеќе пари од даноците пред се од данокот на додадена вредност. Како се задржи цената, акцизата си остане иста, државата го полни буџетот преку тоа. И тоа исто е еден елемент кој што влијае да биде оваа цена да не се менува. Според експертите не чека тешка есен и уште потешка зима, па единствен начин да се заштеди ќе биде да се оди пеш или со велосипед. Малку повеќе пешки ќе одиме, малку ќе возиме точак повеќе, малку повеќе ќе се возиме со јавниот сообраќај и делумно ќе помогнеме да се смали малку загадувањето на околината. Чекаме се ако ќе почне да се користи мазот во топлификација, ако го купат, и тоа е проблем. Најпогодени од превисоките цени на плинот се таксистите, па во повеќе градови тие ги поскапеа услугите. Граѓаните велат дека автомобилот е потреба, не е луксус. Велат дека секојдневно се соочуваат со нови повисоки цени. Се е скапо, струја, плинот, дизел, се е поскапо. Зависи за кого како, кој што работи. Допе за мене. Од денеска се точи поевтин бензин за 2 денари, додека дизелот останува по иста цена. 95-ката чини 88 денари по литар, а 98-цата се продава по 90 денари. Иако горивата поевтинија за некој денар, плинот никако да оди надоле. Експертите велат дека државата, преку поскапиот плин, го полнела државниот буџет. Ако се направи проста математика, само за гориво од Скопје до Охрид и назад со автомобил на бензин биле потребни околу 2300 денари, а сега со новите цени ќе треба да се издвои околу 3500 денари или плюс 1200 денари. Ако возилото е дизел и ако доскоро биле потребни 1600, сега ќе требаат 2800 денари. Оние пак што возат на плин, ако и досега на релација Скопје-Охрид плаќале 1000 денари, сега ќе треба да одвојат дури 1700 денари.